граѓаните на Скопје доминантни на средината. Душко Трајчевски, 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 каков слалом, Трајчевски, еве можност за Скопје, голема шанса. И да видиме пенал за екипата на Скопје во 84-тата минута. По акцијата на Душко Трајчевски, само да видиме кој ја заврши таа акција. 84-та минута, пенал за Скопје. И брани Диковски! Не успева Ангелов од пенал, не успеа да го издржи притисокот. 86-та минута, Ангелов не користи пенал. Диковски брани. Глишиќ, еве можност, и ќе има ли гол? Има гол, да видиме. 1 спрема 0 за Скопје по корнерот, уште да утврдиме кој е стрелец на голот по оваа несоодветна реакција во одбраната на Брера, откако претходно Ангелов не користи пенал, одбрани Диковски. И погледнете оваа радост на фудбалерите на Скопје. Ќе погледнеме и од овој агол. Трајчевски, Трајчевски. Уште еднаш, така е, Трајчевски. Ангелов во 86-тата минута не искористи пенал за Скопје, одбрани Диковски, а Трајчевски 2 минути подоцна постигна гол за конечни 0-1. Екипата на Скопје по 2023-та година се враќа во прволигашката македонска конкуренција, откако во Битола во клучниот натпревар оваа сезона, во завршните 90 минути од сезоната, успеа да совлада екипата на Брера, која се сели во понизок ранг на натпреварување.